Zonja dhe zotrim, mirë se takohemi në ekranin e servisit publik me intervistën e javës. Intervista e parë nga cikli i dytë të emisioneve, vendosim t'i akushtojmë aktiviteteve të opozitës maqedonese VMRO-DPMNE-s në Vjeshtë, duke dëmtuar të marrim përgjigje sa më të qarta për ligjin për prokurorinë publike, rastin zhvatja, bashkëpunimin me Partitë Shqiptare dhe faktorin ndërkombëtar. I ftuari ju në është lideri i VMRO-DPMNE-s Kristian Mickovski. Mirë se takohemi dhe faleminderit që pranuat ftesën në TVM2. Blagodarem në pokanata, zadovoljstvo da se bide delat vaše emisije. Fillimisht zotëri Mickovski, a ja hodhi pushteti VMRO-DPMNE-s duke i transferuar lëndët e PSP-s në prokurorinë në rregull? Vidite, pravoto ne e finta. I tuka ne možeme nije da gi koristime zborovite izigra, ne izigra i taka natamu. So finti ne možeme nije deneska da vodime politika. Тоа што го направи притвореничката, а понатаму она што го направи државниот јавен обвинител, не се одвествува на достојна примера на правото и законите во државата. Истовремено да ве подсетам, оној допис кој што е резултат на дописот на притвореничката од страна на државниот јавен обвинител, практично тој се повикува на уставната максима каде што ние имаме едно државно јавно обвинителство и вертикална субординација, нешто што јас го зборував на многу пресконференции до сега, и практично тој призна дека специалното јавно обвинителство представува пара институција. Пси мендони се пуштети га во трусни ПСПС че та мерат вендим позитив пр пранимине лендаве та ПСПС? Па доколку погледате многу случаи во минатото каде што беа доставувани кривични пријави со еклатантни докази за кршење на законите од страна на опозицијата, како што беше оној рекорден референдумски одзив на некои избирачки места, потоа самата онаа афера што државниот јавен обвинител ја објави дека биле снимани обвинители и суди 2 години. Дали вие сте слушнале нешто дека е превземено по тие 2 прашања? Еве, доволно е само тие 2 да ги спомнам. Дали знаете до каде се случило? Дали имаме развој на настанете? Еве, јас ќе ви одговорам, немаме. Но веднаш штом Зоран Заев нарача, притвореничката напиша и Јовевски достави, односно одлучи да ги превземе предметите. Така што чипирано обвинителство и чипирано судство не може да гарантира право и правдина во оваа држава. Тоа е она што ние денеска го имаме. Судство и обвинителство под команда на Зоран Заев. Јени те ведосур че да мос бъни компромис ме дрецин да јас те пранени пржин та ре. Псе дhe аушки вендим пър тъ житур венди на криста ре политики, а по thjesht си парти скени гаранца се ме тъ въртет лиѓи на фјал до тъ сигурој дреци тъ барабарт? Законите и уставот треба да се почитуваат безусловно и тука нема компромис. Законите и уставот се тие кои што гарантираат правдина во државата. Така што со тоа ние никако политичка партија, ни јас како човек сум подготвен да правам компромис. Доколку доследно бидат почитувани законите и уставот, тогаш на вистина нас не треба ново пржино од кое што ќе излезе нешто како што порано беше специјалното јавно обвинителство кое што гледате како заврши со куфер пон со пари. Такво нешто на Македонија и на граѓаните во Република Македонија не им е потребно. Те хечим дилемат за Тремицковски, а е пенгони лиѓин е ПТПС ме чалим че да мос марим датум про филимин е негоцијатава и МБ, а што си че акузон пуштети важдемишт? Тоа е една од тезите на владата на Зоран Заев и мегафоните кои што се скапо платени со рекетирани пари, практично. Инаку, вистината која е, ја на вистина жалам што никој до сега, нито еден медиум не ја постави вистинската теза зошто беше моето патување во Будимпешта пред неколку месеци. Јас тогаш кажав дека моето патување во Будимпешта беше токму да се сретнам со големиот пријател на Република Македонија, господинот Орбан, бидејќи многу веројатно, а денеска тоа се потврди, дека идниот комесар за проширување и добрососедска политика ќе биде токму на предлог на неговата партија Фидеш, која што е сестринска партија на ВМРО-ДПМНЕ. Со ова само сакам да ги демонтирам оние зли гласени, отровни стрели кои што практично мегафоните на власта ги упатуваат кон мене. Јас како човек, ВМРО-ДПМНЕ, има единствен приоритет, а тоа е Македонија да ја види интегриране во рамките на Европската Унија. И тука ниту имам јас дилема како човек, бидејќи јас сум бил стипендиста на влади на 2 силни европски држави. Ниту некогаш во животот, ниту пак во иднина, ќе скршнам тој пат, додека сум председател на ВМРО-ДПМНЕ, политиките на ВМРО-ДПМНЕ ќе бидат водени во таа насока. Добро е за Македонија што имниот комесар за проширување добрососедска политика доаѓа од партија која што е сестринска на ВМРО-ДПМНЕ, партија која што е исклучително голем пријател на ВМРО-ДПМНЕ и на Република Македонија, и јас знам дека ќе работи во насока на тоа да што побрзо граѓаните
на Република Македонија и Македонија бидат дел од Европската Унија. Така што, да заклучам, долгата приказна на кратко. ВМРО-ДПМНЕ работеше, работи и ќе продолжи да работи кај сестринските партии во насока на тоа да државата добие датум за почнување на преговори. А јас како председател на ВМРО-ДПМНЕ ќе напишам писмо, подготвувам писмо, истото тоа писмо ќе го упатам до председателот на Европската народна партија, до лидерите на сите партии кои што се сестрински партии на ВМРО-ДПМНЕ се делот Европската народна партија, да сега во октомври, на средината на октомври, безуставно Македонија добие датум за отпуштување на преговори, бидејќи не смееме да ги казнуваме граѓаните поради оваа криминална октопот рекетарска влада која што владе. Не смее датата за преговори да се спојува и да се поврзува со овие криминалци арами кои што денеска водат Република Македонија. Тоа е заслуга на граѓаните без разлика на нивната политичка, етничка или верска припадност. Граѓаните на Македонија. Кушка фрик гадреција, пуштете ја по опозита. Па јас сум човек без концесии, тоа сум го кажал во животот. Пред никога немам концесија, се разбира. Многу се консултирам пред да донесам било каква одлука, така што навистина ниту некогаш во животот нити па се надевам во иднина ќе имам било какво стравување кога ќе дојде правото, правдината, почитувањето на законите, владењето на правото, почитувањето на уставот како прашање. А од другата страна јас имам соговорник кој што во минатото, вие знаете, зборувам за председателот на владата, господин Зоран Заев, кој што во минатото, знаете, во многу пати неговата животна патека се испреплетувала или била на ивица, или некогаш и ја поминувала и го поминувала Рубиконот, кога станува збор за правото, правдината, законите и уставот. Се сеќавате, овој ист човек беше аболиран за сомне за сторен криминал, овој ист човек, како градоначалник на Обштина Струмица, цела Македонија го слушаше, а Бога ми го гледаше за предметот на некој Мирчо Свинјарникот, ако сте заборавили да ве подсетам. И истовремено, истиот беше овој човек кој што се колнеше во жицата, во децата, во најмилото, додека дишел и така натаму, дека немало да го мену уставот, но све ова што ви го кажав, го направи токму спротивното. Можам уште многу примери да ви редам, дека заклучат гледачите кој се плаши од правото и од правдата. Здравицковски чваро што е оче категорики што ште папранувашме предлиджине ПФПС, да е сие шифни јус Зилјан Матамир прфундим даре. Најдоброто решение ќе биде кога Зоран Заев ќе ги дигне раците од обвинителството и судството. И кога ќе одлучи да имаме наистина независно обвинителство и независно судство. Ова вака како што е предложено е сосема спротивно тоа, односно се забележува директно влијание на Зоран Заев врз обвинителството. Еве, јас ќе се обидам со една кратка компарација, бидејќи ова не може да биде краток одговор, да ви кажам кои се нашите, а кои се позициите на СДСМ. Нашата позиција е независно обвинителство, нивната позиција е обвинителство кое што ќе биде контролирано од СДСМ и Зоран Заев. Нашата позиција е еднакви услови за сите граѓани, за нив позицијата е услови само за оние кои што се нивни поданици, обожаватели или љубители на ликот и делото на Зоран Заев. Нашата позиција е правда без исклучок, права линија. Нивната позиција е одсечка која што ќе бара правда само во периодот 2008-2015. Пред 2008 и после 2015 тоа за нив не важи. Нашата позиција е секој кој што се огрешил пред законите и се осрамотил пред граѓаните да одговара. Нивната позиција е не баш секој, туку не има некој кој што ќе биде привилегиран, а по потреба тој истиот, ако е дел од раководството на СДСМ, тоа што е безгрешен. Отплика така би ги сведел преговорите кои што до рано утрината ги водевме пред некој ден, а кои што се несуваат за новиот предлог закон за јавно обвинителство. Наспроти мене седеше човек кој што бледееше и темнееше и кој што е уплашен, бидејќи порано или подоцна, за месеци од сега, правдата ќе стигне. Чвар сактасишт ју, Зотримецовски, каркуат дека чвар пропозиме никогсиш рефузуат на такимите лидерове кта јав првеч ксај ќе променят? Јас веќе го зборував тоа, но еве ќе се обидам уште подлабоко да влезам во дискусијата. Од нивна страна беше даден предлог формирање на обвинителство кое што ќе биде обвинителство за гонење на висока корупција и кое што ќе биде на исто ниво со обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Нивен беше предлогот, ние го прифативме. Нивен беше предлогот да
опозицијата предложи обвинител кој што ќе го води тоа обвинителство, ние тоа го прифативте. Ниве беше предлогот. Ингеренциите од СЕО преку 10-те помошници на притвореничката да предат во рамките на тоа ново обвинителство и да проложат предметите преку тоа ново обвинителство, ние тоа го прифативме. Понатаму, ниве беше предлогот да тоа обвинителство гони корупција кај именувани избрани лица, ние тоа го прифативме. Ниве беше предлогот да имаме заштитна клаузула во која што, доколку опозицијата предложи име кое што не е прифатливо за власта, после определен временски период, Советот на обвинители да избере обвинител од редот на овие 10 помошници на притвореничката. Тоа за нас не беше прифатливо. Зошто? Затоа што на таков начин, практично, никогаш власта нема да биде мотивирана да го прифати предлогот на ВМРО-ДПМН, ке чека тој рок да истече и тогаш овој совет за обвинители да го избере она име кое што ја сега можам да ви го напишам веднаш, ставете го вие во вашиот џеп и ако тоа се случи, прочитете го, тоа ќе биде името кое што ќе го избере советот за обвинители. Зошто ова го знам? Не дека сум видовит, не дека сум имам некои пара психолошки способности, туку едноставно имаме еден градоначалник на Скопска општина кој што е коалиционен партнер на СДСМ и кој што јавно на пресконференција сведочеше за притисоците од страна на премиерот, кој што требало тој да ги прави врз членовите кои што се во судскиот совет, советот на избор на суди, а во процесот за промена на председателот на Врховниот суд. Во првиот наврат не им успеа, но веќе во вториот наврат видовме дека им успеа. Пред два дена председателот на Врховниот суд, тоест вчера или завчера, се извинувам, не ме фаќате за збор, председателот на Врховниот суд беше променет. На идентичен начин, Советот на обвинители ќе го избере ова име кое што јас сега ќе ви го запишам, сочувајте го и потоа отворете го и видете дека сум го погодил истото име. Долгата приказна накратко, Зоран Заев сака да има ново СЕО кое што ќе му служи за офанзива врз политички неистомисленици, да има обвинителство кое што ќе контролира Рускоска, кое што ќе биде дефанзивно и ќе ги заштитува делата кои што се резултат на нивните криминали и да го има Јовевски кој што нормално се тоа ќе го диригира. Ние тоа не можеме да го прифатиме. Дели на во тими не лиги на кувент, али не апсир дошта че та мендони еден јер не се дот во тони лиги на кувент, апо ке ни мар вендим да прејер се нук дот во тони ата. Ваков како што е предложен, со оваа содржина како што е предложена, овој закон повеќе се грижи за персоналните решенија отколку за процесите. Ние би сакале да подржиме процеси, а не персонални решенија. Ваков како што е, ви кажав, е алатка на Зоран Заев за пресметка со политичките неистомисленици и заштита на криминалците и криминалот во редовите на СДСМ. И тука ние немаме дилема, како политичка партија нема да го подржиме. Но на она средба која што имавме во рамките на преговорите во Собранието, ние разговаравме и на крај се сложивме дека практично доколку работните групи во деновите ги приближат своите позиции, може да имаме уште една лидерска средба. Од тогаш до денеска, таков состанок немало. За Тримицковски, чвар мендими кени, а дотиште зиде е мир, сикур, кроје прокурори артшам тие ти хуај? Видете, јас сум универзитетски професор и образувам млади луѓе, кои што се граѓани на Република Македонија и верувам во потенцијалот кој што тие луѓе го имаат. За жал, најголема дел од тие луѓе одлучуваат да ја напуштат Република Македонија поради други причини, но затоа се надевам во друга прилика кога можеби ќе имам интервју на таа тема. Така што јас апсолутно верувам во потенцијалот на граѓаните на Македонија и тука немам никаква дилема. Така што јас повеќе би преферирал обвинител, но независен обвинител со интегритет, без концесии кон никого, отколку обвинител кој што би дошол натор. На кто рефана на тацилет долет тани опозита, сидот мобилизовани си парти на виешта, планификони протеста, осе политика тјера, че дели тани се кеми пар? ВМРО-ДПМН е силна, ВМРО-ДПМН е организирана, ВМРО-ДПМН е на нозе, ВМРО-ДПМН е септември 2019-та е различна од декември 2017-та, тоа го покажавме и на председателските избори. Имаме план на активности во периодот кој што следи, но најпрвин
да ја почекаме одлуката на Европскиот совет, во која што ќе добиеме или нема да добиеме дата за отпочнување на преговори, да работиме во насока да добиеме дата за отпочнување на преговорите, а потоа, како политичка партија, ќе ги искористиме сите алатки, демократски алатки кои што ни стојат на располагање, да дојдеме до предвремени парламентарни избори, затоа што оваа влада ја води Македонија во погрешен правец. Кам пјутен се, ме че се премен да зјадете пара кокшме парламентаре, си до две проните к пуштети, парте фитуар зјадете пара кокшме парламентаре, че ташмо диса моја мерат в интензивишти кркони. Па ке дозволите политиката да ја водиме во рамките на партијата, да ние имаме извршен комитет, имаме централен комитет, делот, планот ќе биде представен пред членовите на извршниот, на централниот комитет, а јавноста благовремено ќе биде информирана за сите чекори кои што ќе ги преземеме. Бидејќи политиката не се води авансно, туку политиката се води принципијално. За Тримицковски, прерастен жватија, ке ни тон се Јовановски да нева нукан мундор тъж васин бизнесмен, па мбаштетен е фигура ве тарандасишме тъче верис, ју пију се чвар информационни ке ни на кта дретим, ле пркан конкретиште ке ни фјален. Да, случајот рекет е практично најголемото криминално дело од независноста до денес, практично. Каде што гледаме спрега помеѓу политиката, шоу бизнисот и судството и обвинителството, практично. Затоа што таму во тие материјали кои што ги објави италијанскиот новинар, не е само Катица Енева, таму се споменуваат имиња на судијки, тоа име на една судијка, ќе ве подсетам, го замрзна имотот на ВМРО ДПМН и така натаму. Значи, тој скандал е огромен срам за Република Македонија и за граѓаните на Република Македонија. Оно што можам да го кажам е практично следново. Погледајте ги кои се се луѓето кои што седат позади Бојан Јовановски на основачкото собрание на Меѓународниот сојуз, она невладина организација, и се ќе ви стане јасно. Погледајте кој е почесен председател на таа невладина организација и повторно ќе добиете потврда на она што сте си го одговориле при првото прашање, и не треба човек да е премногу голем мозок или да има некакви други поинакви способности да заклучи дека релацијата е многу, многу покомплексна во овој октопот и не се завршува новие три притворени лица, Бојан Јовановски, Зоран Милевски и Катица Енева, туку октоподот, Бога ми, може да дојде и до лица кои што се во врхушката на власт. Но ја се плашам дека овој рекет не е само рекет, туку ќе имаме и негово продолжение во рекет 2, во рекет 3, рекет 4 и така натаму. Имате такви информации? Имаме такви информации. А присни политикан тјер че дот втон пар татан дешми пар растин жватја на таардмен? Па јас на вчерашната пресконференција дадов одговор на едно небулозно, панично тврдање на господинот Зоран Заев, кога рече дека според на неговите сознанија рекет можело да заврши до мене. Јас сосема случајно од свирка чи добив документи, каде што јасно се гледаат исказите, а Бога ми и налозите за вештачење на хардверот кој што е запленет во домовите на осомничените лица на овие притворениците, таму моето име го нема. Но има имиња на многу политичари кои што се уште не се викнати на распирт. Јас, како човек, реков и вчера, ке го повторам и денеска во вашата цената емисија, верувам во честност и честитост на луѓето и никогаш како политичар нема да покренам пријава и да тужам политичар за изнесени небулози и лаги и неосновани клевети. Така ќе постапам и овој пат, бидејќи сум јас различен од Зоран Заев. Но ќе му дадам шанса на обвинителството кој што го води овој случај да биде објективно, транспарентно да го води и да видиме дали на вистина сите оние имиња кои што се споменати во исказите од лицата кои што давали искази, ќе бидат викнати да дадат исказ. До овој момент голем дел од нив не се викнати. Не се јокуптој мир, ке ни дюшиме тек пуне органе вегетуесе дhe gjithësori се до të zbardin me të vërtet rastin zhvatja në tërsi. Pytja është, a do thot kjo se nuk keni knaqër fare nga mbarvajtje gjithë procedurës hetimore për këtë rast? Absolutno sme nezadovolni, no povtorno ke kažam, ne e naše da izleguame se ushte
суд за тоа како се води процесот или како ќе продолжи да се води. Можеме да го коментираме до овој ден, додека ние ја снимаме нашата емисија денеска. И ако направиме хронологија наназад, ќе видите дека апсолутно се остава простор за уништување на докази, за прикривање на докази, за дислоцирање на докази, лажни искази. Го видовте поранешниот генерален секретар на СДСМ, кој што веднаш после исказот кој што го даде кај Рускоска, даде повторно лажен исказ во јавноста, т.е. каже една ноторна лага дека само еднаш кога се сликал со притвореникот Бојан Јовановски, а во суштина само на социјалните мрежи можете да најдете десетици слики каде што тие двајца прегрнати седат и онака помалку интересно и заводливо се смеат во објективот на камерата која што ги слика. Дури и во една прилика гледаме како Кирацовски му музицира серенада, предпоставувам, на притвореникот и прво осумничениот Бојан Јовановски во еден ресторан. Така што, ако поранешниот генерален секретар на СДСМ веднаш после дадениот исказ дал изјава пред новинарите со лага, што очекувате вие од овие луѓе? Како очекувате вие истрагата да се води транспарентно и искрено до крај? Јас не очекувам. Матрагони три арсија. Но сепак вреди да се даде шанс. Да ги видиме до каде може да потонат во оваа жива калва која што тонат. Здрамицовски матрагони три арсија, пр се Мендони, се прастим жватја, дуота бир е джиз чеварија. Само три барате. Добре, јас можам да ја кажам многу, не е, затоа што е најголемиот корупцијски скандал во кој што се вмешани луѓе кои што се близки до врхушката на СДСМ, затоа што овој октопот, според нашите информации, има пипци кои што завршуваат буквално до самата врхушка на СДСМ, буквално до самата врхушка на СДСМ, и затоа што практично ги изневерија граѓаните кои што верува, носеа маечки, се сеќавате со ние три букви, СЈО и така натаму, безрезервно го поддржува. Помалку холивудски живот има обвинителите, обвинителките, се сеќавате на она копија на Черлиевите ангели, кога една обвинителка во канцеларија, така шармантно заводнички, пушеше цигара, па помалку љуто даваше наредби и така натаму, и така натаму. А во суштина гледате дека се било за пари и привилегии. И тоа разочарување е доволно само по себе да веднаш во овој момент падне владата која што го злоупотребуваше СЈО целиот овој период. Në ciklet e kaluara zgjedhore, u vërtetua se mbështetja e shqiptarëve është kyçe që oponenti juaj LSDM të fitoj pushtetin. Pyetja është, a e mësuat ju dhe VMRO-DPM në mësimin e zotrit Zaev dhe në të ardhmen do të kërkojni mbështetjen e shqiptarëve përmes projekteve të ndryshme në interes të tyre dhe a do të rrihiqni nga retorikat e mëparshme? Ne nemame tvrda retorika, ne imame principijelna iskrena i čestita retorika i ta retorika ne gi deli građanite na Republika Makedonija на македонци, албанци, роми, турци, власи, срби, бошњаци, туку за нас сите тие споделуваат исти проблеми и исти маки. Но доколку очекувате да, еве, примери неколку ќе ви дадам. Знаете докаде реновирањето на гимназијата Кирил Печинович во Тетово? Се сеќавате лани, нели, градоначалничката излегуваше, министерот за образование велеше дека има средства, дека минатата година практично ќе отпочне реновирањето на гимназијата. Еве, јас ќе ви кажам, до никаде. Тоа не постои. И никој не ги прашува сега градоначалничката и министерот зошто лажа. Ние треба да молчиме само затоа што се албанци? Па тие албанци прават проблеми и на албанците во тие општини. Еве, втор пример ќе ви дадам. Докаде е канализацијата во населеното место Другово, кое што е дел од општина Кичево? Е, не гледаме, граѓаните на Другово протестира затоа што немаат фекална канализација, затоа што зарази и неподноснива ареа и тече по улиците. 21. век. Треба да молчиме затоа што е албанец е градоначалникот на Кичево, дека кријетар, што би рекле, е албанец. Па истите жители на општина Кичево во Осломе и во Зајас споделуваат иста мака. Од истиот тој градоначалник. Докаде е канализацијата во Рчиново? Сте слушнали? Ја не сум слушнал дека шајка е за дената. И треба да молчиме? Не, нема да молчиме. Затоа што ние се бориме
незвани албанци во владата и во и во функционерските случаи. Се бориме за неалбанци во Желино, за албанците во Теарце, во Тетово, во Чаир, кои што имаат реални проблеми. И ние ним им се обраќаме. Ние сме тука да понудиме решение за вашите реални проблеми. А овие, кои што ги изневерија вашите очекувања и фино залегна во фотелите, тие ќе треба да дадат отчет пред вас зошто ве лажа. И не само пред вас, туку пред сите граѓани во Македонија. По порекам пјутен конкретиш пр програмин тојен та артшем зјадор, а да тофрони проекте пр нијет Матамир пр Шиптарет, дичка че мунгонте та сејми им ефекс та вечан пр Шиптарет на фушата де калуар е зјадоре, осет јем директ чвар до т киши тофруар та реј ју пр нијет Матамир пр Шиптарет, дуке мар парасиш се еде лиѓет пр джуа де марвеше Охрид јан дуке реализуар. Повторно ќе ви дадам сличен одговор како и на првото прашање. Ние во суштина не сакаме да ветуваме нешто што не можеме да го исполниме, ниту пак ќе ги делиме работите по етничка линија, ниту пак ќе ги лажеме луѓето. Тоа што ќе го ветиме, тоа и ќе го исполниме. Еве јас ќе направам една ретроспектива повторно на тоа што го ветуваше Зоран Заев. И ќе ве подсетам повторно на канализацијата во Арачиново, ќе ве подсетам на патот до Блацене. Од Блаце до Приштина имаме европски автопат изграден во Косово, во соседно Косово. Но затоа пак ќе влезат во Македонија косовските граѓани или туристите кои што транзитираат низ Косово, Македонија, па дотидат на друго место или да дојдат во Македонија, да влезат од Блаце до Скопје, ќе видат дека апсолутно нема ништо. Док ќе ве подсетам, еве јас во времето кога бев директор на Електрани на Македонија, за прв пат Електрани на Македонија додели стипендии на Титовскиот универзитет. Затоа што таму има факултети од каде што ние планиравме тогаш како компанија да црпиме кадри кои што понатаму ќе наоѓаат својата имена во рамките на таа компанија. Истовремено ќе ве подсетам на реновирањето на Титовската болница, ќе ве подсетам на инвестицијата Леер, ќе ве подсетам на Зимскиот туристички центар Попова Шапка. Сето ова е започнато и дел завршено во времето на владата на ВМРО-ДПМНЕ. Да кажете ми еден проект кој што го отпочнала владата на Зоран Заев и го завршила. Еден проект. А кој што е подобар, кој што го подобрува квалитетот на живот на албанците. Јас ќе ви кажам кој е тој проект. Наместо ни еден денес имаме по 5 автобуси секој викенд од Тетово од Гостивар, кои што го напуштаат Тетово и Гостивар и одат во Западна Европа. Ете, тоа е проектот. Како да направат погром низ Македонија? Ги испразнија градовите и селата и испразнија Македонија. Ете, тоа е придобивката за македонците во Берово, во Струмица, во Штип, за албанците, во Желино, во Теарце, во Заја, Состоме, за турците во Жупа, за босанците во Бошњаците, се извинувам, во Долнени, за србите во Нагоричане, за граѓаните на Македонија, тоа е придобивката од оваа влада. Погром, пљачка и арамилук. И нормално да се покрие се тоа по некое распродавање на националните интереси, за да им се допаднеме на соседите, за да кажат добар збор во Брисел и да бидеме миленичиња. А дома ова што се случи во овој погром, на никого не му е важно. Е, ние ова ќе го поразиме на следните избори. Но далеме де пак пр партит Шиптаре, пси на коалиционин пр Македони Матамир, енде но кени партнер Шиптар, ку ќе дорам проблеми за Дримицовски, а кените вештир да джени парти Шиптаре ќе дот башкобаној ме ју, а по тиеш енде сериозиш но кени мендуар ќе кени ни партнер Шиптар на коалицион. Па ни во коалицијата која што предводи СДСМ нема албанска политичка партија, ниту пак во кампусот на албанските политички партии и во нивните коалиции нема македонска друга партија. Предпоставувам дека создавањето на коалиции ќе бидат пост изборите, односно откако ќе завршат изборите. Доколку мене ме прашате зошто да не во иднина албанска политичка партија и коалицијата која што ќе ја предводи ВМРО-ДПМНЕ да не формира коалиција пред изборно. И јас сум за таа алтернатива, доколку се разбира програмите на принципијална и на реална основа ни се поклопат. Доколку зборуваме за национал-романтични теми, тогаш
навистина од дрвото ќе не можеме шумата да видиме. А шумата е полна со реални проблеми на нашите сограѓани без разлика на нивните етничка припадност. Парадиса Муеве патат такиме лидери на Левизе Збеса Билел Касами на Сенугабој, а ошки паралемрим пар башпуним та артшем, а пондични рейтинго на партиве шиптаре, ку шијат се Левизе Беса ошт ма пошт се БДИ-а на ранг листа, дhe thjesht тани присни моментин е духур че ти убашкон ругат ме БДИ-м пар та формуар чевери. Ви реков и ви отдадов одговор на вашето прашање, ќе се држам до тоа што го одговорив, дека ние коалиција ќе правиме врз основа на принципи и вредности, а не на трговија со чувствата на граѓаните. Си ке ни баш пуним ме факторин дркомтар, чвар ју на та на такиме че реализони? Одлична е соработката со представниците ми и Народната земница. Секогаш кога разговараме, повторно ќе кажам, на принципијална основа, со факти, со аргументи. И се додека се држиме до фактите и аргументите и не импровизираме, мислам дека ќе продолжиме да имаме одлична соработка. Првиот момент, кога некој од соговорниците ќе го напушти принципот на факти и аргументи, тогаш може би и нема да имаме така конструктивна соработка. Јас сум презадоволен до овој момент. Зотре Мицовски, падушим се кеме де шум пар да беседувар пар чештијат економике, шендецоре, социале, пар на фунд, пар зјодат ја пију се на чвар менюре, ВМРО ДПМНЕ, по епенгон, зједен екшилит дрејтуа старата ВМС, че важдемишт пуштети ју акузан. Тоа е уште една лага и тоа е уште едно дефокусирање на вработените во случајов во Македонската радио телевизија. Така што мислам дека не само што нема никаква логика, тој дефокус туку е далеку од вистината. Напротив, некој друг го попречува изборот на новиот програмски одбор, а тоа е власта предводена од СДСМ. Ум кач питје пата, не се кени дичка протестуари че нуку компјутер урдрони. Па се надевам дека следниот пат ке зборуваме малку повеќе за реалните проблеми на нашите сограѓани, ке зборуваме како да добијат тие по-квалитетно образование, по-квалитетни здравствени услуги, како пензионерите да дојдат до повисоки пензии, како ние како општество да нанесеме повеќе странски инвестиции каде што ќе работат и ќе имаат достојни месечни примања нашите сограѓани. Се надевав како ќе збориме малце повеќе за земјоделците, како пристојно да им обезбедиме пристоен живот, достоинствено место да ги пласират своите производи. Се надам дека идниот пат кога ќе ме поканете ќе разговараме малку повеќе за реалните проблеми на нашите сограѓани, а многу помалку на политичките теми. Но претпоставувам денешната ваша емисија имаше да намера да се фокусира на политичките теми, така што е во оставен простор следен пат кога нормално ќе одлучите да ме поканете да разговараме малку и на овие теми. Мекнаси, фалим дали чишит пиеса интервјуста си авора, не тава моди. Благодарам на поканата. Të ndëruar të leshikos, ne këtu e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim, java në ardhshme.